Почитувани претставници на медиумите, ќе се обрати претседателот на Република Македонија, неговата екселенција доктор Ѓорги Иванов. Денеска за прв пат на увид ми беше доставен постигнатиот договор меѓу премиерите на Република Македонија и Република Грција. На средбата што изутринава ја имав со премиерот Заев и министерот Димитров, им кажав дека ова е нивен личен договор, нивна лична одлука и нивна одговорност. Им укажав дека овој штетен договор претставува напуштање на досега изградените суштински државни позиции, а кои беа потврдени и на последните две лидерски средби. Тоа се неменување на Уставот и неприфаќање на име за севкупна употреба или ерга омнес. Ваквиот штетен договор, кој е единствен во историјата на човештвото, за мене е недостоинствен и неприфатлив. Со него се крши Уставот, законите и се рушат државните институции. Нема да легализирам политички дивоградби. Владата не смогна сила и храброст да изградиме заеднички став и да се постигне национален консензус. Целиот овој преговарачки процес се одвиваше несериозно, неодговорно и нетранспарентно, за што сведочи и крајниот резултат. Почитувани граѓани, текстот на договорот е поразителен за Република Македонија. Со него не се предвидува само промена на уставното име, туку промена на преамбулата, како и на сите членови од Уставот, каде се спомнува името и термините произлезени од името Македонија. Дали е патриотизам да се менува преамбулата и да се избрише државно-правниот континуитет на Република Македонија, Крушевската република и Јасном? Дали е патриотизам бришење на членот од Уставот за заштита на македонското малцинство во соседните земји? Дали е достоинствено да се информираат сите членки на Обединетите нации дека сте го промениле уставното име? Дали е достоинствено да ги прифатите сите грчки барања и ултиматуми? Дали е лидерство да се прифати текст на договор во кој нема никаква правна сигурност и гаранции за македонската страна? Со ваков договор се отвараат многу повеќе прашања и проблеми отколку што се затвараат. Прашања со несогледливи последици по македонската држава и македонскиот народ. Грција успеа да ги исполни своите максималистички барања. Одговорно тврдам дека тоа што го направи со македонците во Грција, сега преку овој договор настојува да го направи со македонците во Македонија. Со ваков договор не се јакне македонскиот идентитет, туку се деградираат веќе стекнатите права кои ги имаме во Обединетите нации. Се погазува заветот на нашите предци, на оние кои со чисто срце го создаваа вековниот идеал и стремеж за наша една и единствена Македонија. Се погазува 73-годишното право на самоопределување и државност на македонскиот народ. Се брише 27-годишната историја на независна македонска држава. Се што е свето за Македонија е погазено, а правото и гордоста на неродените да бидат Македонци им се ускратува. Република Македонија губи својата суверена еднаквост што произлегува од повелбата на Обединетите нации. Повикувам да се престане да се злоупотребува остварувањето на нашите стратешки цели и определби. Европската унија и НАТО не смеат да бидат алиби за лош договор, кој ќе предизвика несогледливи и штетни последици по државните и националните интереси на Република Македонија. Ваквиот договор не го обединува општеството, туку дополнително го поларизира. Како претседател на Република Македонија, како и досега, така и во иднина ќе се залагам за изнаоѓање решенија кои нема да го наруши достоинството на македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија. На крај, го повикувам македонскиот народ, каде и да се наоѓа, да не се плаши. Не ја губете вербата во себе. Чувајте го, негувајте го нашиот многувековен идеал на непокорат. Мојот став е конечен и нема да ме поколебаат со никакви притисоци, уцени и закани. Нема да поддржам и потпишам ваков штетен текст на договор. Ви благодарам. Ви благодарам.